Професоре, добар ден. Добар ден, добро дојдовте. Прво сакав да ви се заблагодарам за одвоеното време. Зошто ова земја има уплав од слободата на говорот? Зарем толку е болна нашата вистина или толку многу има лаги за сокривање, кои што режимот сака да ги сокрие од обичните смртници? Да, вие кажавте доста од автентичните причини за тоа. Но што се однесува до мене, има една генерална причина, а тоа е како го почнав на нашиот приватен разговор овде, со Исус. Абсолютно. Овде е молчењето чиста работа. Не треба многу да се говори, затоа што ова е цел регион, цела ова регија, има поминато низ различити сојеви на диктатури, низ различити опресивни режими. Овде се губела и глава. Не дека во Европа не се губела за време на Шекспир, например. Ако Елизабета не била доволна со некоја пјеса или поезија, му ја сечела раката на писателот, десната, за да не може да пише. Имаше и такви пароксизмални работи. Во бивша Југославија, например, за време 75-6 година, и на големо беше веќе самоуправување, социализам, со човечки лик. Јас бев два пати на суд во Битола за свадбата на Мара. Ја не го имам тоа сега при рака. Обвинувањето, ако го прочитам обвинувањето, ќе ми се крени косата. Зашто таму пише заурување на темелите на социјалистичкото обштество, за расипување на младината, внимавајте, Сократ. Расипување на младината, за навреда на... Тоа беше неверојатно. Тоа повлекуваше од 2 до 10 години робија во окружен суд, во Битола. Цела Југославија дојде во Битола. Се најдоа умни луѓе овде во Централниот комитет. И еден од најумните луѓе, Матеја Матевски, дојде во Битола на второто рочиште да биде експерт. И он говори, че 40 минути есеј, докторат по естетика, во кој им објасни на тие овчари суди и дека ако некој речи во некоја пјеса дека црнците треба сите да се исколат, не е авторот расист, туку ликот од таа пјеса е расист. Што е точно. И такви нешта. Ајде, обвинителот ги собра папирите, рече, аз се го повлекувам обвинението. Но се, не е само во времето на комунизмот. Вие во вашата пиеса прочитав нешто што не е далеко од моето верување. Велите, комунизмот е монументална глупост. А дали поради тоа што таа глупост е толку величенствена, човекот од ова поднебие и после 27 години демократура не може да се ослободи од проклетството на комунизмот? Нема, тоа е во крвта, тоа е во генот. Знаете што е комунизмот, една фасцинантна работа, како и глупоста. Глупоста е непобедива сила. Човекот никогаш нема да се ослободи од глупоста. А комунизмот е инкорпориран длабоко во верата, во сите вери. Од будизмот до христијанството. Значи, сите сме еднакви, сите сме од Бога, сите. И така на така, да не ги повторуваме тие веќе обшто познати флоскули, и тоа е на некој начин генетски код. Не за джабе некој рекол, се не ми текнува кој ви како не сте комуниста со 19-20 години, и ако не сте граѓански интелектуалец со 35 и фашиста со 60, тоа ж ви ништо не сте виделе од животот. Значи, тоа е на некој начин во крвта. И се, ја ви кажувам само еклатантни примери.
Вчера гледам некоја емисија по историја, во тие документарни филмови, моите филмови играни се општо место, општо добро, оди земи си, како водата. Никој не наплатува, од чешма ако наполниш вода. Нити ме питаат, ништо. И гледам секвенци, за Шишков беше филм, и гледам секвенци 5-6 од Република во Пламен, од мој игран филм, што е добро. Треба да се илустрира Шишков како фактер, добро. Се е тоа добро. И сега има диалог. Нашле господата копија за иностранство, за продаја, со титул англиски. Добро, то нашле, то ставили се можда. Немале пари, нерви, време на македонски. Овие на македонски говорат нормално во филмот. Се има диалог овој нашиот комита со турскиот офицер. Вика предај се, али овој вика не се предавам на комити. Турчинот вика. Се си се преводи. А Шишко вика не сме ние комити, ние сме војската на Македонија. Е, утре са, бајле, Македонија ја нема. Тој титул избришан. Да не се налути некој во странство. Вчера се зграна. Ето, тоа е. Значи, кај нас таја лоша навика е поврзана со корназлакот. Цензурата и корназлакот од рака под рака. Само овде, ова сега тајните на папагалот е повеќе причина да се проговори за тоа, затоа што за тоа треба стално да се говори, отколку да се говори за класична забрана. Јас имам преку 12 забранети пјеси на 12 различни начини, дури книга напишав, за да остане забележано за идните цензори да имат учбеник да знаат како се прави тоа. Да не прават групи грешки. Има начин. Значи, ова представа не е забранета за која говориме. На репертуар е официално. Меѓутоа има една... Веќе има симптоми на свилен конец. А тоа е представа, како си ја знаете, скуп на живи луѓе, 10, 20, 30 луѓе, од шминкери, перикери, декоратери, актери, треба да се соберат на едно место, па да играат. Е сега, ако вие ставите месец дена разлика меѓу една представа и друга представа, та представа исчилува, избледува и полека умира. Вие сте чисти. Ама ефектот е... Нема представа. Треба одново да се проба. Така што може да е тоа случај, може да не е, не сакам да си грешам душа. Меѓутоа, еве, во ноември нема представата. Полициската држава е продукт на секоја тоталитарна власт. Можам некако да разберам, да го разберам режимот зошто се плаши од демократија. Но не успеам да разберам до крај зошто македонскиот смртник се плаши од сопствената слова. Понекогаш сакам да го оправдам и си велам како може да ужива во слободата која никогаш не ја вкусил вистински. Е, да кажем, тука навлегуваме кај Ерих Фром. Има Ерих Фром цела книга посветена на таа тема. Таа книга се вика «Страф од слободата». Што се однесува до мене, што мислам јас? Јас мислам обратно, јас мислам дека човекот најдобро се осеќа во робството. Тој и во робството се осеќа како во својата мајчина плацента. Тој е сигурен, тој нема проблем, тој е заштитен. Робството му пружа заштита, а слободата за него е опасна работа. Видите, тоа иде уште од распетијето на Исус Христос. Зошто Исус Христос е толку мачен? И зошто тие маки се дигнати на
три кубуса. Зошто за тие маки 2000 години се говори? Се говори за тоа да се уплаши човекот од слободата. Оте животот ти е мил. Така што борбите за слобода биде само илузија, тоа се говори и во ова пјеса, и во мојот роман, борбите за слобода се само паузи меѓу две робства. Гледате историјата. Земјата која сакате во стане, во Албанија, во Франција, гледате Франција. Наполеон Бонапарта беше експонент на Француската револуција, на демократијата. Што направи? Сите братучади, парабратучади, цела фамилија, 15 души, стави кралјеви. Он сам стана император, се прогласи за цар. Потполно ја погази револуцијата. Да не говорам за Ленин. Да не говорам за Сталин. Да не говорам за Тито, ако сакате. Значи, шо е то? То е само една масовна халуцинација за накрајот пак да се врати робството. Така што кај нас, кај македонски граѓани, тој страф ја уште поизразит, затоа што ние се најдовне, како да ви кажам, ајде ќе ви кажам со метафора да разберат гледачите, мнозина од децата, јас исто како дете, кој ќе сум направил некоја неправда и ќе сум изел здрав кјотек, сум почнал да сонемам да побегнам од дома. Тоа е тема на Том Сојер, на Марк Твен. Да побегнам од дома. И сакам да побегнам од дома. И понатака е праше на мојата конституција дали ќе побегнам од дома или ќе се сокријам под кревет, па ќе ме бараат, па мајка ми ќе плачи, леле, кај ми е детето, а јас ќе уживам под кревет и така натака. Ама сонувам да побегнам. Ама ако побегнам, по еден ден, два, ќе ми се пријаде, ќе ми пристуди и ќе ме фати паника. Леле да си одам дома, да си се вратам. Ќе јадам два шамари, ама ќе се вратам дома, во сигурност. Тоа е таа, затоа се, после секоја револуција имало и реакција. Прво револуција, па после реакција. Реакцијата се јавува од тој страф. Страв, затоа што човек се наоѓа на ветрометина. Што ќе прави сега? Друго е што убаво му беше, сите му кажува што ќе прави, што ќе јади, како се... И сега одеднаш се појавува таа магична слобода. И ова тема најдобра субсумираше Милковиќ пред да се обеси во Тушканот во Загреб. Тој има напишано еден стих кој гласи вака на српски. Дали ќе слобода умети да пева, као што су сужни певали о њој. Ето, то е то. Слободата не уме да пее, како што ние пееме. Питу, гули, гоце, да не. Та слобода не пее така. Ние ја пееме. Ама таја не е пеј така. Насилството, како да ја запечатил судбината на вашите ликови? Дали тоа значи дека ние како народ нема да ќе кориме напред со исправен рбет, без да ги лекуваме лузните од нашето насилно минато? Не, но лузните не се лекуваат, знаете. Тие зарастуваат. А за тоа треба време. Рана се лекува. Ако добро ве разбрав. Да. Рана се лекува, меѓутоа лузна не. Лузна останува. И полека, полека бледи во времето. Инаку, тоа што е најстрашно во оваа пјеса, например, и што уште добро не е изведено, тоа што е најстрашно во романот. Романот се преведе во Бугарија, се продаде коалва. А овде не заради Тито. Нели? Тука имаме главниот лик, не е херој, он е антихерој. Значи главниот лик е еден интелектуалец,
некој се печи на различити огнови во едни времења преварни, со премрежиња, со промени, со 300 турбуленции внатре. И кога актерите ме праша, кој е овој човек, што да прави? Кој е овој? Корденски професорот, главниот јунак. Јас им реков, деца, па тоа сум јас бе. Гледајте ме, мене правете го него. Гледајте ме, мене, тој. Конформист пар екселанс. Херој пар екселанс. Се што треба пар екселанс, ама не е ни едно, ни друго, ни трето. Едноставно, тој ковина на обштеството. Не може. Некојаш ќе стане, ќе каже нешто страшно, о, браво, ура. А после, го нема нигде. Така е во пјесата. Тоа е тоа. Тоа не е продукт на насилството што системот постојано го врши на луѓето? Правата вистина, ако се каже, тоа е продукт на системот. Не на системот. Нема систем кој прави такви искривоколчени луѓе. Нема систем кој производи Хамлети. Па говори Хамлет за зглобот кој му е исчешен и така. Системот така прави. Секој систем. Без исклучок? Се, без исклучок. Немам ниједен, јас запознато во историјата, систем. Праведен систем во кој без исклучок секој биде како што треба. Често пати во на моите јавни настапи сум користал една мисла дека на надмакедонскиот човек се врши информативен терор. О, да. Имам да. Впечаток дека како да сум неразбран кога го кажувам тоа. Вие во вашата представа ја препознавате моќта на пропагандата. Како да се бориме против флагите од режимот? Јас ќе ви кажам, зато немам рецептот и сега ме чепнавте во мојот прв пораз политички. Јас бев иначе во Македонија прв председател на едно здружение за објективно информирање и демократија. Вие сте млад, може да не се сеќавате, 91-ва година. Бев не 500 души, што новинари, што интелектуалци, не успеавме. Не може да то, на тоа не може да се стави решение. Никакво. Ева сега гледате колку малку некој новинар е убиен. Малку, ева се имавме во Малта. Во Малта. Кој би рекол дека во Малта? Која нема, воопшто не е, нема изразита некоја диктатура и то пак убија една новинарка. Много е тешко тоа да се направи и тоа е поврзано со мој еден политички пораз. Сакав нешто да направам, промена беше. И не само јас, многу луѓе беа во таа група, ништо. Но така се угасна. Се угасна. Никој не кеше да не спонзорира. Например, како сега шарените што беа спонзорирање, шампом и капом, дајте, не. Не. Зошто? Затоа што не постојче сила на светот која искрено би се заложила за новинарите, како што и сега не постои. Доправа, ние сега сме пред епохата, новата епоха, верувајте ми на зборот, држате ја снимката, нема да поминат 10 години, и ние ќе се чудиме што све ќе излези од под дебелите теписи на дипломатите. Ќе излезат страшни работи. Се што се криело, се ќе излези. Но тоа е едно позитивно предвидување. Па да, па фала Богу. Ќе излези. Па некој папагал ќе каже, како папагалот историко. Сакам малку да збориме за вечната дилема Македонија во Европска Унија и НАТО или во сојуз со братска Русија и со пријателска Кина. А не би рекол. Го браниме нашиот идентитет по спорот со Грција или имам повеќе впечаток како да се браниме од
вредностите, како да имаме страф од европските вредности кои што се практикуваат во Европа? Ја, многу е страшно ако некој има страф од европските вредности. Тоа е страшно. Меѓутоа, од автентичните европски вредности. Ако земите една објективна мерка колку се вредностите во Европа денес, оддалечени од концептот на Моне и на Шуман и на тие творци на Европа, ќе ви застане умот. Европа се претвора во нешто друго и она почнува на извесен начин сама да работи против себе. И мене ме подсеќа на Југославија пред распадот. За Европа тоа е Југославија негде уочи смртта на Тито. Сакате да речете дека причината за тоа е оддалечување од автентичните европски вредности? Апсолутно. Секое трулење и пропаѓање на една држава е пред се причината е оддалечување од автентичните незини вредности. Па дури и ако е диктатура. Еве, Сталин, најмрачната диктатура на свет. Стоеше државата. Штом почна да се оддалечува од тие вредности, пропадна. Значи, темелот може да е било каков, но не можете да го урнете. Тоа беше, например, дилемата на нас, интелектуалците, барем мојата дилема на комунистичка Југославија. Јас комунизмот го мразев од душата, од дното на душата, ама и го сакав, зашто ми ја даде татковината. Зашто не можев да го мразам така, да со балканата вода да го испрлам и бебето. Не разбирате? Значи, татковината, државата е пред се. Но, сега Европа се одделува од тие вредности. Јас со европјани многу и познати луѓе сум имал контакти и сум разговарал. Јас сум им рекол, направите идеологија за да немате од што да побегнете вие од Европа. Направите само послуга. Шопинг мол. Шопинг мол кој се има. Джиджи ми джарница. И тоа е привлечно за земјите посткомунистички. Од тие па нема ли ништо. Ама ако ќе се најадат и кој ќе се напијат, ќе ме напуштат. Затоа што не нудите дух. Духовна треба храна. Што прави сега Европа? Сега ние не е пристојно како кандидати за Европа да ги набројуваме на телевизија незините двојни аршини, сите ги знаеме. И не е убаво сега да нешто ние ја поправаме Европа. Прво пред се нарцисоидно, неќу ми јас да ја поправам. Али моје право е да сакам такава оригинална, каква што е Европа. Сега, како да ви речам, Европа толку падна ниско што луѓе што не биле во Европа, мене ми кажува, чуе Европа, јас сум работел во Европа. Сум го делил својот труд со Европа. И мене ми кажува што е Европа, и тие се европјани, јас не. Не, прашањето е дали ние ќе направиме реформи Македонија од политиска држава да ја претвориме во слободна земја, или пак ќе завршиме во друга... Од политиска држава? Не. Ќе ја направиме од политиска држава во уште по политиска држава. Затоа што партиска е полицијата кај нас. Вие имате министер на полиција, подпредседник на партија. И шо сега? Ќе молчиме за тоа? Не може да се молчи за тоа. Верувате дека... Не верувам, знам. Дека тој концепт ке... Тоа не е концепт, тоа е диктатура. Не е концепт. Не може партиски човек да биде шеф на полицијата. Не може, едноставно не може. Може. Некаде и мора, ама не е тоа тоа. На ово интервју не можам да не ве прашам за прочуената изјава од председателските избори, кога рековте на Орелот ке им ги скастриме канџите. Да. Па сакам да ве прашам, каков е тој Орел без канџи и лав без заби? Демократија.
Демократи. Не е тоа воздржување од практично ние мора да научиме да се воздржиме од некои работи, а не некој да ни ги кастри канџите и да ни ги да се воздржиме, да, али јас кога го реков тоа, а јас имав етичка ситуација во себе. Македонија беше новороденче. Можеше се секој да е да уништи. Тогаш Македонија имаше 3,5 години. Ви мислите дека со таа изјава и помогнавте на Македонија? Не, мислев да и поможем. Дали реално и помогнав? Па, не ја нападна никој. Не ја нападна. Реално не можеш да... Реално никој не може да поможи ако не е на власт. А јас сум убеден да бев на власт, друго ќе беше. Се сеќавам на едно интервју на господинот Павле Трајанов, во кој тој ми призна дека од тие разузнавачки информации во 90-та година имале точна проценка дека албанската заедница во Македонија не е против независноста на Македонија. Ето, не знам. Зошто толку имам впечаток дека односите меѓу македонците и албанците во Македонија постојано има некој потреба да ги труе? А, да, сигурно. Тоа да. Јас дори бев жртва на тоа труење. Меѓутоа... Како ви гледате вие македонското, македонско-албанските односи? Ако мислите на мој отличен став, јас го имам прекршен македонскиот устав со тоа што има в класа исклучително етнички чиста албанска класа. Прв на универзитетот државен, на мојата класа се предаваше на албански јазик. Само на албански, не на македонски. Значи, така го почнат на разговорот со овие деца, тоа ќе го прашате Елбер, ќе го прашате Веби Керими, Вишка Висар, Лјули Ахмети и така натака и другите деца. Значи, ако бев јас албанофоб, немаше тоа да го правам. Но тие не беа орди со канџи. Тие беа гулаби. Гулаби, деца и денес се гулаби, не се орди со канџи. Орди со канџи е друга работа. Секој човек и секој животно има право да се брани. Значи, и ми одговоривте како ги гледате македонско-албанските односи во иднина. Но вака ги гледам. Сите треба вака како аз. Ела, Љубиша, предавај на универзитетот во Тетово. Ама Љубиша, председател на собрание, како ќе оди? Нема никој да праша. Ќе оди и предавам. Одржа предавање. И беше прекрасно. Аплаузи беа. Во Тетово отидов на прослава на универзитетот албански, годишните за некоја. Тамо да не беше мојот пријател Реджеп Чосија, ќе ме линчува. Знаете кој ќе ме линчуваше? Партијата на Али Ахмети. Линч. Зошто? Затоа што аз за 5 минути научив говор на албански. Од Скопје, во околата, до Тетово, со албанец човек пратеник, да ми биде лектор, го научив говорот на албански. Наизуст. И сега тоа беше провокација. Е, тоа не се уклапа тоа. Не може. Ова со канџите се уклапа, сигурно. А ова не се уклапа. Па човеч, па кој ќе биеше албанците на бит пазар, јас или Фрчковски? Збориме за збориме за државна политика, не збориме за партиска. Да. Не, не, државна е тоа политика. У, на бит пазар за мала речица беше државна политика и пол. Како не била? И ова не е партиски, јас по партиска линија не го правев на академија. Јас бев технолог. Сакав да предавам глума кој што треба да се предава на тие деца. Тоа е.
Дали ние сметате дека има критична маса, интелектуална критична маса, и ка едната, и ка другата заедница, овие предизвици со кои мора да се соочуваме, знаеме и имаме сила како да се... Има, али ако таа критична маса дојде на власт, а ако се иде на власт, пак по линија на тоа кој е по-јунак, не. Значи, ке ни се повтори, пак... А, видите, треба да знаеме едни за други многу. Ја седнав, кога се завршија сите тие гужви, седнав и почнав да ја проучувам албанската историја и напишав во книга една моја неколку пасоси за албанската историја. Отидов во Албанија за да откријам шо е тоа Албанија. Разговарав со албански мои пријатели. Ние не се познаваме доволно. Не се познаваме доволно. Ние допорно треба да се откриеме за да се, мора да се, да се разбереме. Основната, основата за секое разбирање е познавањето. Куче, што е куче, ако ве познава, нема да ве касне. Тоа е во природата така. А ние сме од деца индоктринирани на тоа дека сме опасни едни за други, не сме. Не сме опасни. Јас лично ништо немам доживано лошо од албанец, па да го генерализирам тоа, па да го дигнам такво, напротив. Јас во најтешкиот период на Косово, одев таму, работев во Косово. Работев пјеса на Реджеп Чосија, кој никој не смеше да ја прочита во, од албанците. Свинга и Джал. Не можеа да ја прочитаат од страф. А не да ја ставив на репертуар и добија награда за тоа. Па после ја ставив на репертуар Теута со Мелихата Ети. Вие подобро знаете од мене што е Теута. Да не оби, и вашите гледачи. На шо личи тоа? По миц икс години, кога држав говор во Тетово за прославата на универзитетот, седев вака, од лево Реджеп Чосија, од десно Мендуктачи. Тоа со Мендуктачи бев не во коалиција. Кога се заврши тоа говорот, слегувам од бина да седнам. А добро, уа, Боже, секој заслужава уа. Ако не сте заслужили уа у живот, убите се. Не сте важен. Уа, уа, викаат сите. Арно, ама почнено комешање вака, само првите два реда на овие во тоги професорите мирни, а тамо студентите едно комешање. Реков се, тоа ако се тргни, ќе не сгазат сите. Знаете која спречи работата? Истиот тој Реджеп Чосија. Стана и вака, само ме прегрна. И ми шепоти на увата. Москени фрик, вика, нема, ајде, чекай, ич, немај гајле, немај да се боиш за српски смрти, немај да се боиш. И ме држи вака, ме држи, загрле, е вака ме стега. Дури тачи табо со своите несреди. Ме крене, ме изнеса, ме ставија во ауто. Тој ќе беше линч, ба, зашто линч, не ги наврев, та најво, со комплименти отидов. Е, ама тоа не значи сега тие дека тие, Боже Господе, врва, помина, помина време, тие сите, е, љубав водев, не поставев не во коалиција, смејурија. Тоа е, те чиста смејурија. Така што кај нас тоа е само да се уплашат масите. Нема, знаете што е, јас сум присталица на таја една теорија која ми се чини. Не е тоа теорија, тоа е живот. И ја лансираше... Не ми текнува се, еден наш филозоф. Капиџик. Капиџикот ја спаси Македонија од
интеретнички сукоби. Сигурно се растели и вијат со Капиџик. Капиџикот е Капиџик. И сега да крунисам таа цела дискусија. Тетово, Битола, Стара и други, Прилеп, Прилеп, партизаните во Прилеп, никој не може да ги фати, оти не излегуваат на улица. За 15 минути од едниот крај на Прилеп до другиот, преку Капиџици е, а нема на улица. И овие бугарите патроли на улица, митралези, овие пре... Капиџикот е таа гениална, гениална измислица. Комшијата и Капиџикот, и се завршам, па ја го подпишав под исто небо филмот, гледајте го. Никој не го гледа од вас филмот под исто небо. И то ви замерам. Гледајте го во кинотека под исто небо. Направите сеанса за албанските новинари. Ќе ви го пуштат. Под исто небо, па ќе видите како тој за тамо е, Капиџикот ја решава све. Професоре, благодарам за овој разговор. Нема.